Во средните училишта во Гостивар се преземаат зафати за да се обезбедат посолидни услови за настава. Средношколците оваа учебна година наставата ја следат онлајн, но кога ќе се вратат во училишните клупи, ќе имаат подобри можности за учење, особено во практичниот дел. Медицина веќе се поднови со неколку кабинети за практична настава, библиотека и канцеларија за професорите, додека во гимназијата во тек е процедурата за целосно реновирање на четири кабинети. Имаме нов директор на ова училиште кој за три месеци успеа да направи нова библиотека, ја немаше, нов кабинет за грижа на пациенти, нов кабинет за забни техничари, нов кабинет за наставниците кај што седат со боксови за секој од наставниците и нови канцеларии за одредени, за педагозите, за правната служба. И ја мислам дека е огромна работа направена. А сменивме, значи, плочки, како што видите, во поводниците на училиштето, бидејќи линолеумот беше многу стар. Сменивме сите сијалици, светла, значи лед сега се, со помош на општина и малку донации од приватни донатори. Имаме сега, во тек е и постапката за четири кабинети, што е нешто ново, значи, во средните училишта. И овие денови чекаме да ги добиеме и тие. Изминатите години најголем интерес за запишување во Гостивар има во медицинските струки, поради што училиштето се соочува со недостиг на простор. За да се ублажи состојбата, шест паралелки од медицина ќе учат во простории на економското училиште, во кое пак се намалува бројката на ученици. Што се однесува до кабинетите во гимназија, тие ќе бидат наменети за предметите хемија, физика, математика и биологија. Нивната реконструкција и опремување ќе опфатат финансиска рамка од околу 4 милиони денари. Зимскиот распуст трае уште една недела и наставата продолжува на 21 јануари.